Состојбата со атмосферското загадување во Струмица е загрижувачка. Податоците од мерните станици се алармантни. И тоа во период на раздвиженост на граѓаните, а посебно на најмладите поради празниците. Доволно е да излезете на отворено или да отворите прозорец и ќе видите дека состојбата со воздухот е алармантна. Загадениот воздух се чувствува веќе и по домовите. Во време на респираторна пандемија, со статистички податоци за најголем број на сериозни заболувања по дишните патишта на граѓаните од Струмичкиот регион, потребно да се запрашаме до кога вака. Синоќа објавените мерки и апелот сметаме дека се лесни и недоволни и дека граѓаните и така треба да ги преземат по сопствена совест. Да се однесуваме одговорно како граѓани е и наша обврска. Струмичани многу очекуваа и од гасификацијата на општа болница. Меѓутоа, се покажа дека проблемот е во друг, многу поголем, конкретен загадувач. Милионски износи на пари на граѓаните се потрошени за гасификација на општина Струмица, меѓутоа без никаков посебен ефект. Струмица останува еден од најзагадените градови во светот. Јас во повеќе мои обраќања апелирав, еве и денеска, како Општински комитет на ВМРО-ДПМНЕ Струмица, бараме подитно да се детектираат сериозните загадувачи на општината, а потоа да се преземат соодветни мерки за да си го вратиме природно чистиот воздух во Струмица.